Големи структурни реформи во секторот за управување со кризи и нов закон за пожарникарство со цел подобрување на условите на пожарникарите. Ова го најави премиерот Христијан Мицкоски, кој денеска на лице место ги посети пожарникарите, кои заедно со армиски војници и многумина доброволци, две недели се бореа со пламените азици што опустошија голем дел на планината Серта. Мицкоски заедно со подпредседателот на владата Љупчо Димовски, пратеници и градоначалници, изрази благодарност до оние кои, како што рече, го жртвувале својот живот при гаснењето на пожарите. Можам да кажам дека како влада во периодот кој што следи ќе направиме големи структурни реформи во секторот за управување со кризи, нешто кое што е многу значајно, но истовремено отпочнавме процедура за носење на законот за пожарникарство со што значително ќе бидат подобрени условите за работа на овие луѓе. Дојдов заедно со луѓето кои што се овде со мене да изразам голема благодарност на луѓето кои што изминативе неколку недели ќе повторам, го жртвува и својот живот за да се справат со огнената стихија. На тема справување со природни непогоди, пред два дена седница имаше и управувачкиот комитет за кризни состојби. Меѓу главните заклучоци од седницата беа ЦУК и ДЗС со законски измени да бидат под една команда, со цел поголема ефикасност и формирање на специјална единица од 120 лица на ниво на државата, која ќе интервенира при кризни ситуации. Инаку состојбата со пожарите во земјава полека се стабилизира. Од Центарот за управување со кризи информираат дека во изминатото денонокие имало пријавени 22 пожари, од кои активни се 5. Два од нив се држат под контрола, а на три локации интервенираат пожарникарите.